Збирката Афоризми „Балканска трансверзала“ беше промовирана денеска во Домот на културата „Тошо Арсов“ во Виница. Во неа со свои афоризми се застапени врвните балкански мајстори на афоризмот, и тоа Драготин Миник Карло, Васил Толевски, Александар Чотрик, Миле Ѓорѓиовски и Бојан Љубеновиќ. Ова е втора книга во едицијата „Балканска сатира“ на Интернационалниот фестивал за хумор и сатира „In Vinica Veritas“, чиј издавач е Домот на културата „Тошо Арсов“ од Виница. Во оваа книга, која предизвика голем интерес меѓу љубителите на сатирата на Балканот и пошироко, направен е избор од преку 1000 афоризми од творештвото на авторите застапени во неа, истакна на промоцијата Миле Ѓорѓиовски, карикатурист, афористичар и уредник на изданието. „Балканска трансверзала“, истакна тој, е двојазично издание, македонско-српско, а се планира и наредните изданија, во кои покрај македонски ќе има и сатиричари и од другите држави, истите да бидат преведени и на мајчините јазици на авторите застапени во нив. Рецензент на книгата е познатиот српски антологичар и писател Витомир Теофиловиќ, а илустрациите се на познатиот македонски карикатурист Миро Георгиевски. На денешната промоција беше најавена и промоција на збирката афоризми „Балканска трансверзала“ во Србија за почетокот на месец јануари наредната 2016 година.